Плиткото езеро, најстарото езеро во Европа, се изделува со големиот број ендемични видови кои полека исчезнуваат. Марија е 10-годишно девојче кое е загрижено за средината во која живее. Нејзината грижа е водата на прекрасното Охридско езеро. За таа цел, таа започнува да ја истражува состојбата на водата, посетувајќи делот од говорните лица во Охрид, Струга и Поградец. Зошто ова река е ваква? Поради невнимањето на луѓето, односно негативното нивно влијание, фрлат во реката голема количина на механички отпад, на пластични шишиња, најлони и такви други такви непотребни работи. И затоа реката во овој дел на своето течение има ваков многу неубав изглед. Освен тоа, има различни земјоделски површини, некои што се одгледуваат различни земјоделски производи, имаме голема количина на хемиски материи кои што се внесуваат во реката, како што се хербициди, инсектициди и вештачки ѓубрива. Своето истражување го започнува со посетата на професор доктор Трајче Талевски, кој се среќава со Марија кај реката Коселска, која извира од Плакенска планина. Дали има риби во оваа река? Бројот на рибите во оваа река е многу мало, баш поради она што го рековне преска, дека е многу загадена. Во изминатиот период, кога реката била чиста, во ова река се среќавале и голема количина и на пастрмки, и на мрени, и на ред други видови на риби. Меѓутоа, за жал, бројот на рибите кои што живеат во Коселска река е многу, многу намален. Марија, истражувањето го продолжува кај студенчишкото блато, каде се среќава со доктор Марина Талевска, која ја запознава со важноста на студенчишкото блато како прочистувач на Охридското езеро. Што се среќа во моментот во студенчишкото блато? Одредени растителни и животински видови, меѓутоа тие се во помал број отколку што биле порано. Така, например, се среќаваат растенијата, се типични блатни растенија, исто така се среќаваат и одредени диатомејски алги. Од фауната, односно од животинскиот свет, се среќаваат одредени вилини кончиња, потоа дневни пеперутки, водни инсекти, се среќаваат водни птици, од кои што порано сега само еден вид се гнезди, а порано се гнездиле само 15 видови, тоа е малиот воден бик. Потоа се среќава водната желка, видрата, творот и многу други. Што треба да се направи за да се зачува студенчишкото блато? Пред се треба да се подигне јавната свест кај граѓаните, да не се фрла отпад, да не станува депонија на ѓубриште, да не се врши тампонирање и така натаму. Студенчичкото блато повторно да биде поврзано со Охридското езеро преку прокупување на нови канали или воспоставување на врска помеѓу старите канали со езерото. Откако Марија се запозна со претходните ситуации, своето истражување го продолжи, разговарајќи со инженерот по животна средина Валентина Јовановска Филипова, која ја запозна со количеството на фосфор во езерото, како и ерозивната состојба на екосистемот. Добар ден, може да ми кажете каде се наоѓаме сега? Сега се наоѓаме на местото каде што реката Сатеска се влива во Охридското езеро. Кој е најголем проблем поврзан со оваа река? Како резултат на ерозијата во сливното подрачје на реката Сатеска, на годишно ниво во Охридско езеро се депонираат повеќе од 100.000 метри кубни нанос, од кои што 38,1 тони се фосфор.
Со тоа реката Сатеска предизвикува механичко и хемиско загадување на езерото. Како тоа влијае врз Охридското езеро? И па за олиготрофни езера, како што Охридското езеро, фосфорот игра клучна улога во создавање на процес на еутрофикација. Процесот на еутрофикација е зголемување на органските хранливи материи во водните екосистеми, со што доаѓа до зголемување на примарното производство, односно така наречен феномен воден цвет. Исто така морам да напоменам дека кога хранливите органски материи еднаш ке навлезат во водните екосистеми, нивното отстранување е мошно, тешко, скапо и неизвестно. Што треба да се превземе? Треба да се превземат против ерозивни мерки пред се пошумување на најерозивните подрачја во слива. Исто така, голем број од експертите смета дека реката Сатеска треба да се пренасочи во своето старо корито, односно да се влева во реката Црни Дрим. Своето истражување од македонското крајбреже на Охридското езеро, Марија го заврши кај колекторскиот систем кај село Подмолје, разговарајки со Ѓоко Зоровски за состојбата на пумпните и прочистителните станици, кои ги нема во доволен број за потребниот капацитет. Колекторскиот систем служи за собирање и одведување на отпадните комунални води од Општина Охрид и Општина Струга во пречистителната станица во близина на село Вранище. Колекторскиот систем всушност е еден прстен, односно цевковод околу Охридското езеро, кој што ги собира сите води и ги одведува во станицата за пречистување од секундарната канализација од градовите Охрид, Струга, но и од помалите селски населби. Од тој замислен прстен, односно цевковод околу Охридското езеро, се уште не достигаат некои делови, како што е делот од Градиште до Свети Наум, а исто така и на Струшкиот дел од езерото. Исто така голем број селски населби се уште не се вклучени во колекторскиот систем, а постојат и проблеми во однос на неговото функционирање, односно атмосферската вода на многу места се влева и се меша заедно со колекторскиот систем, а проблем се и пумпните станици кои честопати се расипани, односно неа испумпуваат целата вода од колекторот во пречистителната станица, туку таа се излева во Охридското езеро. Потребно е да се доизгради целата колекторска мрежа, односно да се заокружи тој прстен околу езерото, а исто така да се изгради и комплетна атмосферска канализација, со што сите отпадни води ќе се третираат, односно Охридското езеро ќе остане незагадено. Исто така, потребна е и ревитализација на целиот колекторски систем, бидејќи минати се многу години од неговата изградба и пуштање во функција. На албанска страна се прочистуваат само водите од градот Поградец и од најблиската околина, што значи дека потребно да се опфатат сите води и од албанската страна и на тој начин Охридското езеро да биде комплетно заобиколено од колекторскиот прстен. Елвис Сейтлари го потенцира загадувањето на Охридското езеро од страна на рудникот во Поградец. Тун дозе миноминир на Гурит Куч, ме цила ндозе на Поградец. Дhe кјо миноминир ме анën е лумеве, Na shkakton dotje në liçenin e orit. Edhe me anën e grumbullimit të materialit e cili ndodhet në anën aty, i cili filtron edhe shkon direkt në ujin e liçenit. Si zgjidhje e mundshme duhet të hequr materiali i cili është grumbulluar buz liçenit. Ndotja e ujit të liçenit të orit është shkaktuar nga minira e Gurit të Kuq, me anën e lumenjve të cilët derdhen në këtë liçen, edhe me anën e vendit të grumbullimit të ekurit i cili ndodhet buz liçenitori. Биологот Леонард Манелари зборува за риболовот и популацијата на риба во Охридското езеро. Проблем на личенин е Охрид, janë dy fenomene. Një subjektet e palishensuara, që nëse cilën zonë, do të thënë, ka numër të caktuar subjektesh të palishensuara, kuptohet si rezultati i problemeve sociale të zonës, dhe problemi i gjuetisë së palishme nga antarët e organizatës apo nga pjesa tjetër e shoqatës.
Problem në liqenin e Ohrit kryesisht është gjuetia e Koranit të vogël, ose si që quajnë peshkatarët e kësaj zone, sterf, e cila kryesisht zhvillohet në pjesën e thellë të liqenit mbi 180 deri në 270 metra uje, me rrjeta 9 dimensionin e lejuar. Ka një vështirësi për aspektin e punës tonë, sepse këto rrjeta asnjëherë nuk kanë mundësi që t'u kapen peshkatarëve në rrjeta, në varkë, sepse peshkatarët gjithmonë në këto rrjeta jedhin në liqen, marrin prodhimin dhe rrjeta riciklohet përsëri në liqen. Kemi blerë një kamerë në Nujore për identifikimin e këtyre rrjetave që t'kemi mundësi për t'i kapur ato në thellësi ku do ndodhen, me ndihmën e peshkatarëve anëtarë të OMPS-ës, të cilët kanë mundësi për t'i kapur këto rrjeta dhe për t'i nxjerrë në sipërfaqe. Situata vërtet, domethënë është shqetësuese, sepse çdo ditë të del nga liçeni sasi Korani 9 dimensionin e lejuar. Денес, Марија е среќна што имаше можност да ги истражи проблемите на Охридското езеро, но таа е уште посреќна што успеа да го пренесе здобиеното знаење на вас и ви овозможи и вие да погледнете во проблемите кои го заробиле едно од најендемичните езера на планетата Земја.